Отпорот против новите господари на Балканскиот полуостров кај христијанските народи започнал веднаш по османлиското освојување и тој траел до крајот на нивното владеење. Отпорот се манифестирал преку необработка и напуштање на земјата, преку неплаќање на даноците, со криење за време на пописите, а исто така преку спротивставување на ширењето на наметнувањето на исламот како официјална државна религија меѓу христијаните. Вооружениот отпор се манифестирал на два начина: преку вооружени востанија, буни и преку ајдучкото движење. Една од првите организирани форми на спротивставување на македонското население против османлиската власт било учество во востанието, кое во 15-тиот век избувнало во Средна Албанија. Востанието било предводено од Георги Ѓерѓ Кастриот, наречен Скендербег, и траело четвртина столетие, од 1443 година до 1468 година. Скендербег бил трета генерација од угледно семејство, чиј татко Јован или Иван имал поседи на просторот на реката Мат во Албанија. Марин Барлети, биографот на Скендербег од 16-тиот век, кој ни оставил драгоцени податоци за животот и делото на Скендербег, за Кастриотите ги оставил следниве забелешки. Зачетниците на племето Кастриоти потекнуваат од благороден род од Ематија. Сите нив Јован лесно ги надминувал со разумност, темелност, со величение на непобедлив дух и со други доблести. Името на неговата сопруга било Воисава и таа била достојна за својот маж. Таа родила и одгледала девет деца. Најмлад бил Георги, кој што подоцна кај варварите го добил името Скендербег. Таткото на Скендербег, Јован Кастриот, во крајот на 20-тите години на 15-тиот век, бил принуден да ја признае врховната османлиска власт, но неговата територија, наречена од османлиите Јуван или Јованова земја, останала и понатаму надвор од директна османлиска контрола. Сепак, како гаранција за мирот, тој морал да ги даде своите синови во османлиско заложништво. Тогаш и Скендербег, како христијанско момче Георги, бил однесен во султановиот двор во Едрене, каде го примил исламот. Таму тој се истакнал во воените вештини, па затоа го добил името Искендер, Скендербег, по Александар Македонски, кој бил мошне популарен во Македонија и Балканот, но и на истокот кај османлиите. Скендербег останал во служба на османлинскиот султан Мурат Втори десетина години. Пресуден настан за свртувањето против османлиите бил нивниот пораз од унгарците, предводени од Јанош Хуњади, кај Ниш во 1443 година. Тогаш Скендербег со 300 свои приврзаници се упатил кон Кроја, каде повикал на востание. Повикот на угледниот благородник за отфрлање на османлиската власт бил широко прифатен од христијанското население во западните делови на Македонија. Самиот Скендербег имал голема доверба во населението од Дебарско. Тој, откако се одметнал од османлиите, најпрво дошол токму во Горен Дебар. Според тамошното христијанско население, побарал и добил поткрепа за идните негови планови. Тие во него гледале ослободител од туѓинската власт и затоа му пружиле безрезервна поддршка. Довербата придонела, токму од редовите на ова население, Скендербег да регрутира верна војска, со чија помош ја зазел Кроја. Силната тврдина Кроја во Средна Албанија, која Скендербег ја зазел со лукавство, потоа станала центар на отпорот. Веднаш по воспоставувањето на својата власт во оваа крепост, се вратил во христијанската вера. Името Скендербег, по кое веќе бил препознатлив кај османлиите, но и среде народот, го зачувал до крајот на својот живот. Од Кроја, во наредните 25 години, Скендербег го ширел отпорот. За кратко време, успеал да ја ослободи Средна Албанија, а востанието набргу се проширило и во делови од Западна Македонија, најпрво во Дебарската област. Со помошта на војските од Дебарско, во тој крај бил заземен значајниот Свети град Коџаџик. Наредната 1444 година, Скендербег свикал состанок на највидните благородници, кој се одржал во црквата Свети Никола, Шин Кол, во градот Леш. Бил формиран воен сојуз, така наречена Лешка лига на чело со Скендербег, кому му било доверено политичкото и военото водство во лигата. Набргу потоа, со цел да добие помош од надвор, тој стапил во преговори со повеќе западноевропски држави. Оттаму добивал помош во храна, оружје и војска, а Венеција и Неаполското кралство, чиј вазал станал од 1451 година со договор во Гаета, му исплаќале субсидија во вкупен износ од околу 3000 дукати годишно. Скендербег добил поддршка и од папата Никола, кој дури го нарекол Атлета Христи, заштитник на Христовата вера. По првичните успеси на Скендербег, османлиските војски се реорганизирале и започнале возвратни операции. Походите против Скендербег биле преземани од два правци во Македонија, од Скопје преку Полог кон Дебар и од Битола и Охрид кон Дебар или кон Албанија. Токму затоа, во тие воени акции обемно биле засегнати западните делови на Македонија, каде се одиграле десетина жестоки битки. Но првата поголема востаничка победа на македонска територија се случила во 1445 година во Горен Дебар, а во следните две години тука се одиграле уште две големи битки. Османлиската војска претрпела порази од војските на Скендербег, кои биле поддржани од тамошното население. По овие победи пораснал угледот на Скендербег сред локалното население, кое масовно се вклучувало во востанието, без разлика на нивната етничка припадност. Според Марин Барлети, во таа област има два Дебра. Долен Дебар го населуваат Албани и Епирци, народи многу храбри во војна. Горен Дебар го населувале Бугари или Трибали, словени, народ жесток во оружје, мил на Скендербег поради многобројните заслуги за нивната храброст и верност. На друго место авторот запишал: Скендербег проодите ги пополнил со своите дебрани и македонци, кои имале лесно вооружување. По претрпените порази, султанот Мурат II во 1449 година лично се ангажирал во поход, навлегувајќи во областа Горен Дебар, каде ја освоил тврдината Светиград, Коџаџик. Но во последната година од неговото владеење, востаниците однеле две нови победи, најпрво во реонот на Долен Дебар, а веднаш потоа и во Струшко. И војските на новиот султан Мехмед II, 1451 година, 1481 година, доживеале тежок пораз од Скендербег токму во годината на османлиското заземање на Цариград, поради што султанот ќе го добие прекарот освојувач Ел Фатих. Судирот се одиграл пролетта 1453 година во Полог, каде Скендербег се обидувал да го прошири востанието. Со право, очекувал поддршка од полошкото население и тамошните угледни луѓе, бидејќи неговите роднини по мајчина страна потекнувале токму од овие простори. Со победата во Полог, востанието ја засегнало и оваа македонска област. Десетина години подоцна, Скендербег нижел нови успеси против османлиите на тлото на Македонија. Најпрво во Охридскиот крај, 1462 година, со што и оваа македонска област влегла во сферата на востанието, а потоа во Струшко, Ливада и во два наврати во Полог, 1462 година, 1464 година. На тој начин, до средината на 60-тите години на 15-тиот век, Македонците од целиот западен дел на Македонија биле засегнати од вооружениот отпор против османлиската власт, активно придонесувајќи за успехот на востанието. Во почетокот на 1468 година, Скендербег ненадајно починал во Леш, каде бил погребан во црквата Свети Никола, Шин Кол. По неговата смрт, отпорот продолжил уште десетина години до освојувањето на Кроја во 1478 година, но тој бил ограничен само на територијата на Албанија. Консеквенциите од востанието во Македонија биле видливи во големите пустошења и значителните материјални штети. За да ги одбегнат османлиските мерки, голем дел од македонското население ја напуштило земјата. Тие најпрво се повлекле кон Албанија, каде сѐ уште траело востанието, а потоа, заедно со Албанците, емигрирале во соседните западноевропски земји. Најмногубројни биле оние кои се преселиле во Јужна Италија и на Сицилија. Меѓу нив не бил мал бројот на оние кои доаѓале од Македонија. За тоа сведочат и зачуваните народни преданија од Дебарскиот и од Охридско-Струшкиот регион. Според една зачувана легенда од Дебарски Дримкол, жители на селото Модрич се отселиле во Италија, Австрија и Босна во градчето Модрич. Таква легенда за мигрирање во Италија имало и во струшкото село Локово, на десната страна од Црни Дрим. А во охридското село Вевчани постои предание поврзано со Ѓерѓ Кастриоти, односно Скендербег, според кое, Кога тој го напуштал овој крај, со себе го повел и народот. Во таа прилика опустело и селото Октиси. Според преданијата, тогаш во Италија се отселиле околу 3000 лица. Интересно е тоа што ваквите легенди и преданија за масовните преселби во време по задушувањето на Скендербеговото востание имаат поткрепа и во историските извори. Тие потврдуваат дека од земјите зафатени со востанието, навистина имало големо иселување на населението во Италија. Имено Скендербег уште пред поразот, со цел да го заштити населението, заедно со Никола Дукаџин, на 4 октомври 1449 година, склучил договор со венецијанците. Во член 7 од овој договор било договорено Венецијанската република во своите територии да ги прими сите благородници и поданици што османлиите ќе ги истераат од нивните земји. Веќе во 1461 година, во областа Отранто, од страна на еден Албанец биле донесени 60 Словени од Албанија. Исто така, меѓу албанските тоскиски групи кои завршиле во Калабрија, Италија, имало лица кои биле нарекувани галабардеи, односно луѓе од Голо Брдо. Знаејќи го етничкиот состав на населението во Голо Брдо, од пописот во 16-тиот век, според кој во овој вилает преовладувал словенскиот етнос, може да се претпостави дека меѓу овие луѓе имало бројно македонско население. Уште повеќе што тие биле издвоени и биле наречени голобрѓани, што значи се разликувале од другите доселеници Албанци. Во Јужна Италија и на Сицилија преселниците го пренеле и култот на Свети Климент Охридски. Во натамошниот период, отпорот против османлиите во Македонија продолжил, но тој веќе го немал карактерот на востанија за ослободување од политичката и верската доминација на османлиите. Во следните неколку векови, тој имал само социјален карактер и бил составен од стихијни и неорганизирани буни, кои биле предизвикани од сѐ полошата економска положба на рајата. Имено, процесот на внатрешните општествени промени и надворешните воени порази, што започнале да го поткопуваат османлискиот феудален систем, биле причина за засилување на експлоатација и за влошување на положбата на рајата, а посебно на христијаните. Тоа предизвикало реакција од нивна страна и тие започнале да се спротивставуваат на сѐ потешките обврски кон непосредниот феудален господар и кон државата. Во тоа спротивставување биле евидентни две основни тенденции. Едната имала социјален карактер и била насочена против прекумерната експлоатација и угнетување, додека другата ги изразувала ослободителните стремежи на поробеното население. Спротивставувањето на економската експлоатација најчесто се изразувало низ невооружен отпор, кој се пројавувал на различни начини и форми. Напуштањето на земјата и одењето на други земјишни парцели, преобразувањето на ораниците во лозја, бавчи и градини, криењето за време на пописите или за време на собирањето на даноците, неплаќањето на даноците и слично. Во 1655 година, судот во Битола донел одлука на селаните од селата Острец, Кишево, Скочивир и Трново за последните 3 години да не им се зема данок, со цел тие да се вратат во домовите кои ги напуштиле. Селаните се служеле и со поплаки и молби упатени до високите органи, жалејќи се на однесувањето на локалните феудалци. Овие поплаки понекогаш прераснувале во буни, доколку и државните органи не преземале соодветни мерки за заштита на рајата. Водачи на Мариовско-Прилепската буна, која избувнала во есента 1564 година, биле Димитри Стале од село Сатока, попот Димитри од село Градешница, Матио Никола од село Бешиште, Стојан Пејо и попот Јако од село Старавина. Во султанската наредба, упатена на 3 октомври 1564 година до санџак бегот на Скопје, прилепскиот кадија, се вели дека горе споменатите лица се разбојници и дека, поради нив, христијаните од споменатата нахија се побуниле и откажале послушност на шеријатот. Порано била испратена чесна наредба и било заповедано да се фатат, но овие не се дале в раце и исчезнале. Ако овој пат не бидат казнети меѓу неверниците од споменатата нахија, нема да се воведе ред и мир. Поради тоа, наредувам споменатите неверници да бидат фатени. Всушност, бунтот избил поради спорот меѓу селаните и војводата, управникот на хасот, поседот на везирот Мустафа Паша, во чиј состав влегувале Прилеп и Мариово. Мариовци и прилепчани го обвиниле војводата со зборовите: „Тој спротивно на шеријатот зема од нас парични казни.“ Меѓутоа, војводата не го признавал тоа. Судот не ги признал аргументите на селаните, а војводата, од друга страна, ги обвинил дека веќе две години тие не ги плаќале давачките кои му следувале на везирот Мустафа Паша и побарал тие давачки да бидат наплатени. Тогаш, пред вратата на судницата се кренале повеќе од 1000 неверници, секој со по еден стап во рацете и камења во пазувите. Кога се готвеле да влезат внатре, бидејќи бил петок, повеќето од муслиманите се наоѓале пред вратата на судницата и ги совладале неверниците. Во наредбата од 4 декември 1565 година, упатена до скопскиот Санџак Бек и кадиите на Прилеп и Кичево, се вели: „Кога ќе стигне мојата чесна заповед по ова прашање, да се однесуваш како што треба, да ги фатиш водачите на споменатите бунтовници, да ги уапсиш и итно да ја известиш мојата возвишена порта.“ Вакви буни, што имале локален карактер, особено зачестиле од втората половина на 16-тиот век натаму и особено биле присутни во Западна Македонија. Документите упатувани до Охридскиот Санџак Бек укажуваат дека во периодот од 1565 година до 1569 година во овој регион редовно имало буни на христијаните. Во 1573 година избила поголема буна, предводена од селаните на Старова, која се наоѓала на јужниот брег на Охридското езеро и која била хас на везирот Махмуд Паша. Причина за буната повторно бил арачот што селаните не сакале да го платат. Поради тоа, субашата на овој хас, Муми, отишол во селото за да ги повика селаните пред кадијата. Но започнала голема викотница и караница, која прераснала во бунт. Селаните го нападнале субашата, му го зеле коњот, сабјата, боздоганот, штитот и 15.000 акчиња собрани за данокот испенџе. На чело на побунетите застанал селскиот поп Карапапас, Црн поп. Власта била принудена да испрати вооружени војници за да ја задушат буната која траела до 1574 година. Во есента 1578 година, Алај бегот на Охрид, за казнување на сѐ побројните бунтовници, побарал да му се испратат луѓе од тврдината Драч, и тоа вооружени со пушки, а на сите спахии од Охридскиот санџак, кои имале приход помал од 4000 акчиња, им било забрането да одат во војна, со цел да останат во санџакот и да го штитат од бунтовниците. Причината била буна на чие чело застанале Ибрахим и неговиот брат Ѓорѓи, попот Сергеј, Мехмет, Перван, Генади и уште две непознати лица. Фактот што во оваа буна учествувале и муслимани и христијани го покажува нејзиниот социјален карактер, ослободен од секакви идеолошки или верски обележја. И во јануари 1584 година, мухафизот Мехмет Бек, кој бил одговорен за безбедноста на Охридскиот санџак, барал да му се стават на располагање војници со пушки за да се заштити безбедноста во санџакот. Било решено од Скадар и од Елбасан да се испратат во Охрид војници вооружени со пушки. Во исто време имало буни и во Дебарската област. Така во 1560 година дошло до голем бунт во селата населени со македонско и албанско население. Бунтот зафатил голема територија, и тоа од Охридското езеро до Круја во Албанија, со центар во нахијата Долни Дебар. Во документите се вели дека бунтот го подигнале неверници, дека тие напаѓале со развеани бајраци и дека ја разурнале целата нахија Долни Дебар. Во задушувањето на овој бунт, освен локалните власти во Дебар, Охрид, Мат, Елбасан, Круја и Дукаџин, бил ангажиран дури и султанскиот диван, кој повеќе пати се занимавал со овој случај и издал повеќе наредби за негово ликвидирање. Бунтот конечно бил задушен во 1561 година. Во август 1595 година дошло до нов бунт во нахијата Река, во Дебарската каза, кога се побунило населението од селата Штировица, Стрезимир, Кичиница, Ничпур, Нистрово и Трница. Со уште некои арнаутски тајфи од тој крај, при што се собрале околу 10.000 бунтовници. Во еден документ, од 1609 година се вели дека Дебарската нахија не се смирувала и дека целото немуслиманско население од овој крај се кренало на бунт. На тој начин, речиси цели 15 години, овој предел бил во перманентен бунт. Во мај 1598 година се случил обид за бунт и во Велес, на чие чело стоел лично охридскиот архиепископ Валаам. Неговото присуство во Велес се поврзува со немирите што се случиле во градот од поголем размер. Меѓутоа, тие биле бргу задушени. Валаам бил фатен и убиен, а неговото тело фрлено во Вардар. Велешкото население дури по неколку седмици го извадило телото на Валаам од водите на Вардар и поради страв од реперкусии од османлиите, тајно го пренеле и го погребале во една црква, близу два дена пат од градот Велес. По една година, односно во 1599 година, со дозвола на османлиските власти, посмртните останки на Валаам биле пренесени во Охрид, каде биле погребани со огромна почит од охридското население. Се чини дека Валаам бил следбеник на идеите на неговиот претходник, архиепископот Атанасиј Први, кој неколку години по ред ги посетувал царските палати во Европа, како и папскиот двор во Рим, барајќи помош за општо востание против османлиите на Балканот. Ова општествена појава во 15-тиот до 16-тиот век имала силни белези на друмско разбојништво, наследено од средниот век, без силна поврзаност со организиран отпор против власта. Најстар податок кој зборува за ајдутството на територијата на Македонија е од јануари 1502 година, кога ајдутите нападнале еден трговски караван составен од дубровчани и од други трговци, и кога штипскиот кадија наредил на кол да се набијат десетмина фатени напаѓачи. Претварањето на земјата на христијаните во чифлици, зголемените давачки и сѐ поголемата економска експлоатација со текот на времето му дале на ајдутството поорганизирана форма на социјално движење против верската и личната дискриминација. Веќе кон крајот на 16-тиот век, во изворите се регистрирани првите напади на спахиските имоти и чифлици од страна на организирани групи христијани. Ајдутите биле организирани во дружина од 20 до 30 млади и здрави луѓе и обично дејствувале во периодот од мај до ноември, односно од Ѓурѓовден до Митровден, кога можеле да најдат засолниште во планините. Преку зима се засолнувале кај своите јатаци, а нивни чести засолништа биле и манастирите. На чело на дружината стоел најхрабриот и најинтелигентниот од нив, кој бил нарекуван Арамбаша. Оваа сложенка била составена од арапскиот збор харам, што значи забранет од шеријатскиот закон, односно незаконски, и од турскиот збор баш, што значи глава, водач, главатар. Арамбашата бил најголемиот авторитет меѓу ајдуците. Тој бил одговорен за обезбедување храна, оружје, муниција, јатаци, курири, врски, лекови за ранетите и слично. Потоа ги помирувал споровите во дружината и носел одлуки. Ја претставувал дружината пред други дружини, се грижел за вдовиците и сирачињата на загинатите ајдути и ги планирал акциите и нападите. Со своите постапки и со праведните и строги одлуки, тој бил пример за другите ајдути и ја уживал довербата, почитта и покорноста од сите членови на дружината. По изборот на Арамбаша, останатите ајдути му се заколнувале со ајдутска клетва на послушност и верност. Со тек на време, одредени арамбаши стекнувале голема популарност и авторитет во одредени области и биле нарекувани баш арамбаши, односно главни арамбаши, на кои се покорувале водачите на други ајдучки дружини. Во случај на поголеми буни и востанија, тие станувале предводници на востаничките чети, каков што бил случајот со Карпош и со дедо Илјо Малешевски. На територијата на Македонија биле создадени бројни ајдучки дружини, чии водачи останале запишани во народната меморија и во официјалните османлиски документи. Во втората половина на 16-тиот век познати биле Момчил Војвода и Јован Војвода. Во Леринско делувал војводата Дмихо Трпко од село Лескоец. Во Битолско биле познати војводата Константин од село Сопотница, познат и како Чавдар војвода. Арамбашата Дуде Јован од Загорич, арамбашата Белче од Ѓавато, кои дејствувале во првата половина на 17-тиот век. Подоцна во овој век се истакнале арамбашата Продан од село Карабуница Кичевско, арамбашата Валвани Ѓорѓи од село Долјани Берско, арамбашата Димо Колјо од село Поздивишта Костурско, арамбашата Петко Марко од село Вакав Букри Битолско, арамбашата Каракаш Јован Папазоглу од село Невеска Леринско и други. Во 18-тиот век во документите се среќаваат арамбашата Секула од Битола, војводата Миленко од село Цер Кичевско, арамбашата Јове од село Сардиново Прилепско и други. Покрај арамбашата или војводата, важна личност во дружината бил бајрактарот. Тој му бил помошник и прв заменик на војводата и негова должност била да го носи и да го чува знамето на дружината во текот на борбите и по цена на својот живот. Тој исто така бил избиран од дружината, но морал да биде потврден од војводата. Слично како и арамбашата, и тој морал да се одликува со храброст, интелигенција и одлучност. Најчесто бајрактар станувал најблискиот другар на арамбашата или негов роднина, во кој тој има најголема доверба. Во Македонија познати бајрактари биле Тане Митан од село Чаирли Битолско, од средината на 17-тиот век, и бајрактарот Јован од село Сопотница Битолско од втората половина на истиот век. Носењето на бајракот било признание за храброста и лојалноста на бајрактарот кон дружината. Под знамето се формирале ајдутските дружини и се давала ајдутската заклетва. Тоа било символ под кој првин се собирале и со кој се идентификувале ајдутските дружини, а кон крајот на османлиското владеење и цели народи. За полесно движење, ајдучките чети користеле водичи или така наречени калавузи. Обично тоа било лице што одлично го познавало теренот на кој дејствувала дружината и кое ја водело по најбезбедните премини. Покрај лојалноста кон дружината, калавузот морал одлично да познава неколку јазици, а особено турски, за да може да се снајде во непредвидени ситуации. Главната комуникација со околината ајдутите ја одржувале преку својата мрежа на јатаци. Тоа не биле луѓе кои само им обезбедувале засолниште, туку им носеле информации за движењето на османлиските сили или на некој богат караван, за лица кои ги шпионирале на властите за движењето на собирачите на даноци, потоа им обезбедувале оружје и облека, ги лекувале ранетите, болни ајдути и слично. Јатаците биле нарекувани и очи и уши на ајдутите. Јатаци обично биле овчарите, шумарите, воденичарите, калуѓерите и други лица кои често се движеле надвор од населените места. Ајдутските дружини главно биле составени од сиромашни лица по потекло од селата, кои се наоѓале на најдолните скалила од социјалната скала. Многу ретко во нив членувале и луѓе со поинакво социјално потекло, како што биле попови и калуѓери. Во една султанска наредба до кадијата на Кратово од 1618 година се вели: Свештениците калуѓери од манастирите Лесново, Крива Река и Трново, кои се наоѓаат на пасиштето Осогово, близу до Крива Река, во споменатиот Кадулук се соколари. Бидејќи санџакбеговите, војводите, субашите и кадиите не се мешаат во нивните работи, некои од нив не само што се здружиле со арамиите што се наоѓаат во нивната околина, па слегуваат по патиштата и теснините, туку освен што ги убиваат патниците, како и другите минувачи, им ги лекуваат и раните на ранетите арамии и ги снабдуваат со храна. Им нема крај на ваквите нивни злосторства и разбојништва. Поради тоа сум наредил споменатите манастирски свештеници, што прават престапи и злосторства, да се фатат, да се доведат и сходно со шеријатот, да се испитаат нивните постапки, како и да се изврши правдата. Интересно е тоа што понекогаш како членови на ајдутските дружини се јавуваат и жени, иако обично останатите ајдути не сакале во својата дружина да примаат жени ајдути. Најстариот податок за жена ајдутин е од 1636 година, кога во дружината на познатиот арамбаша Петре Дундар се споменува Кира од битолското село Цапари. Малубројноста на ајдутските чети им овозможувала голема подвижност и лесно маневрирање во текот на акциите. Тие создале свои правила и тактика во борбените судири кон која строго се придржувале, а таа се состоела од герилски начин на војување. Тоа било условено од фактот што тие најчесто се бореле против многу поброен и помоќен непријател. Таа тактика се состоела од брз и ненадеен напад, и исто така брзо повлекување, користејќи ги при тоа теренските и временските услови, така што нивното следење било речиси невозможно. Акциите на ајдутите се состоеле од напади на феудалните имоти и убиства на феудалците, палење на чифлизите, грабење и убивање на добитокот, растерување на работната сила и слично. Така, на пример, во 1609 година бил нападнат чифликот на Мехмед Чауш во Битолско, му бил ограбен недвижниот имот и целиот чифлик претрпел голема штета. Во еден ферман до битолскиот кадија од 1635 година се наредувало да се преземат мерки против ајдутите, кои ги напаѓале чифлизите на спахиите и јаничарите, а во една таква наредба до кадиите на Штип, Кратово и Тиквеш се наведува: Бидејќи санџак бегот на Скопје со заимите и тимариотите се наоѓа на царски поход, а злосторничките тајфи ја мачат рајата и вршат зулуми и насилства. Мнозина од рајата кренале глава, престанале да се покоруваат, се здружиле со арнаутските бунтовнички тајфи, а градот Скопје и неговата околија се целосно окупирани од разбојниците арамии. Тие крстосуваат по патиштата, провалуваат во куќите и убиваат луѓе, постојано владеат големи безредија. Земјата не се варди и не се заштитува, а насилствата и агресијата на бунтовниците немаат крај. Заповедувам арамиите и разбојниците во споменатите кадалаци да бидат фатени и да се казнат согласно барањата на шеријатот. Ајдутите не се плашеле да ги нападнат и султанските хасови, како најголеми и најбогати имоти кои носеле големи приходи. Првиот напад на султански имот е регистриран во 1577 година, а во 1588 година ајдутите ги нападнале султанските хасови во околината на Охрид и Ресен. Исто така, голема храброст било да се нападнат и собирачите на државните даноци, бидејќи тие секогаш се движеле со бројна и добро вооружена придружба. Ваквите напади барале добро испланирана акција од поголема ајдутска дружина, а османлиските документи сведочат за такви акции. Во октомври 1782 година, собирачите на даноци во околината на Сервиџе, откако го собрале данокот, биле пресретнати од ајдути, ограбени и убиени. Трговските каравани на дубровчаните, евреите и османлиите исто така биле честа мета на напади. Во 1502 година, во околината на Скопје бил нападнат еден караван на трговци од Дубровник, но ограбувачите биле фатени и казнети. Се разбира, ајдутите не правеле разлика меѓу христијански, еврејски и турски каравани. За нив најважен бил пленот, без разлика на верската или народната припадност на трговците. Мерките на османлиските власти против ајдутите биле енергични и сурови, но сепак тие не успевале да го спречат нивното постоење. Фатените ајдути најчесто биле осудувани на смрт, а во најдобар случај биле испраќани на доживотна робија како веслачи на галии. Ајдутите во затворите биле подложувани на најсурови телесни измачувања. Меѓу нив спаѓало и сечењето на рака или нога на најсвиреп начин со секира, поради што тие многу често умирале од инфекции. Како поблага казна се сметала тепањето по табаните, при што нозете биле заклучувани во така наречената фалака. Тепањето обично се вршело пред народ и на јавно место. Смртната казна најчесто била извршувана со сечење на главата со сабја. Потоа главите биле набивани на колец и ставани покрај патиштата, мостовите, тврдините, или ја носеле во местото од каде потекнувал ајдутот, со цел да се заплаши народот. Телата на обесените ајдути обично биле оставени да висат по неколку дена како опомена за населението. Една од најтешките и најсуровите смртни казни била набивањето на колец. Еве како патеписецот Јакобо Промонтарио во 1475 година ја опишал оваа сурова казна. Осуденикот врзан го легнуваат на земјата. Во задниот отвор му ставаат едно долго заострено дрво и со еден голем дрвен чекан се удира по дрвото. Колот влегува во телото на човекот и според случајот несреќникот веднаш умира или живее и потоа. Тогаш џелатот го исправа дрвото заедно со набиениот и го закопува во земја. И така го остава несреќникот во страшна мака да живее извесно време. Откако на колецот ќе умре, кучињата го кинат по нозете и телото, а птиците го колваат. Набивањето на ченгел била исто така тешка смртна казна за ајдутите. И оваа често применувана казна била извршувана јавно, во присуство на насобран народ. Еден од методите за стопирање на ајдутството била и прошката. Доколку некој ајдутин, кој не извршил големи злодела, се покае и изјави дека веќе нема да прави зулуми и ќе живее мирен живот, државата му ги простува гревовите и најчесто му дозволувала да се врати во своето родно место. Многу често властите на таквите ајдути им нуделе да станат бекчии, односно чувари, или мартолози, односно лица кои биле задолжени да ги гонат ајдутите, при што, секако, сакале да ги искористат искуството и информациите на овие ајдути. Таков е случајот и со познатиот ајдутски водач Карпош, кој краток период пред востанието од 1689 година, од страна на османлиските власти, бил назначен за мартолозбаши. Со текот на времето, ајдутството започнало да го губи својот социјален карактер и сѐ повеќе да станува вооружен дел од националната борба на потчинетите народи. Во 19-тиот век тоа преминало во својата последна фаза, станувајќи организирана форма на борбата на балканските народи за национално ослободување со јасна цел и содржина. Всушност, борбените искуства на првите национални востанички чети биле искуствата на ајдутите, стекнувани во текот на многовековната борба.